Во нашава држава штрајкува и протестира, речи си сите, работници, студенти и така натака. Но ни на сон не помислувавме дека ќе дочекаме ден кога најава за протест ќе има и од болните за рак. Доведени се во оваа ситуација да мораат преку протест да ги бараат своите права. А кои се нивните права? Лек што живот значи. Дел од лековите кои што ги примаат пациентите болни од рак во последно време ги нема. Ке ги добијат, па потоа повторно ке ги нема, па повторно ке ги добијат и пациентите се оставени на милост и немилост да стравуваат за својот живот. Последно што немало е лек кој што се прима точно на 21 ден и мора да се прими тогаш. Живот значи да се прими точно на време, а тој лек поради некои тендерски постапки го нема и недостасува во Република Македонија. Контактиравме со пациентите болни од рак. Во Немок се организираат сами, преку Viber групи, преку Facebook и други социјални мрежи и се обидуваат да си го најдат лекот и спасот. Еве што велат тие како е да се биде пациент на онкологија во Скопје. Покрај моментот на немање терапија соодветна, значи после зрачење да треба веднаш да се прима наредна хемотерапија, ние чекаме 3 недели минимум што во ова болест, да речам, секој ден е важен. Е сега, на настрана од таа немање на терапија, што мене, значи и нас како фамилија, ни беше најголем проблем. Треба да прима хемотерапија прва, ама мора да има направено компјутерска томографија. За компјутери ја закажуваат по месеци пол, а хемотерапијата за 15 дена. Каде да? Значи јас ја свртив цела Македонија, сите клиники. Зошто? Значи, зошто да нема каде министерството? Зошто немаме ние на располагање термини за компјутер и за ред, значи не можам на се да се сетам, меѓутоа така значи ова се така болести кои што не трпат. Значи овде не трпи термин, овде не трпи термин, овде може да се промени сликата од денес до утре. Пациентите ни испратија листа, како што може да видите, нарака напишана за сите лекови кои што во овој момент недостасуваат на клиниката за онкологија. Листата е побајаги голема. Велат дека недостасуваат лекови за пациенти, онколошки пациенти и по другите клиники. Рак на кожа, на крвта и така натака. Некои од лековите се веќе донесени, некои се во процедура на набавување. Се обративме официјално до Министерството за здравство за тоа кога овие пациенти ки ги имаат своите лекови. Ни одговорија дека, според информациите кои што ги добили од клиниката за онкологија, некои лекови веќе се донесени, односно до денеска треба да ги има, не проверивме, не можевме да провериме дали пациентите успеале утринава да ги примат. Некои ке дошле за десетина дена, а за останатите во тек е процедура за да бидат набавени. Поставивме прашање до Министерството и што се прави за ова да не се случува често, односно редовно да имаат терапија овие пациенти. Велат дека формирана е комисија, односно конзилиум на клиниката за онкологија, кој што ќе се состанува најмалку еднаш неделно и за секој пациент посебно да одредува терапија. Кај нас важи дека кога не знаеш да го решиш проблемот, формирај комисија, комисијата до бескрај ке истражува, а овие пациенти немаат многу време. Животот им зависи од примањето на овие лекови. Да не зборуваме дека во светот има постојано нови лекови за рак, а кај нас некако тешко и споро стигнуваат. Пациентите се обраќаат каде и да можат, но сега се поставува прашањето дали воопшто треба да бидат доведени во ваква ситуација. Наместо се борат за својот живот, да треба да се борат за своите права. И до Народниот правобранител има една представка од едно здружение и тој вели дека основно човеково право е овие пациенти да имаат соодветната терапија на време, но сепак се останува само на апели. Сите овие пациенти, здружени и здруженија кои што ги поддржуваат, испратија официјални барања до Министерството. Делот тие барања се. Тие бараат промена на условите на тендерите за да нема доцнење воопшто на овие лекови. Второ што го бараат е овие лекови да бидат на позитивната листа за да може да се дополнува редовно и да се набавуваат и нови лекови. Исто така бараат помагалата за болните од рак да бидат како периките, да не бидат класифицирани како естетски додаток, туку нормално да бидат медицински помагала и така би биле натовар на државата. Следното барање им е мој термин да функционира за онколошките пациенти за непречено да се следи нивната состојба, контролите кај овие пациенти е на вистина важна, а исто така и мој термин за овие пациенти да може да закажуваат и матичните лекари. За барањето овие лекови да бидат на позитивната листа веќе е формирана и владина комисија, но стручните лица не очекуваат да има било каков резултат во наредните две години. А до тогаш
оние кои што немале среќа и се наоѓаат како пациенти на клиниката за онкологија, останува да се надеваат дека нивниот живот некому навистина ќе значи.